Американскиот државен секретар Рекс Тилерсон понуди почеток на преговори со Северна Кореја без предуслови. Тоа представува своевидно повлекување на Вашингтон од претходниот став дека за да дојде до преговори е неопходно најпрвин Пјонгјанг да се откаже од развојот на нуклеарното оружје. Ваквиот дипломатски пресврт на Тилерсон доаѓа по првата посета на Северна Кореја по 6 години на високиот представник на Обединетите нации, шефот за политички работи Џефри Фелтман. Тој изрази уверување дека неговата посета на Пјонгјанг во минатата недела може да создаде услови за преговори, иако севернокорејските официјални представници не презеле никакви обврски. Тилерсон во обраќањето во Атлантскиот совет во Вашингтон изјави дека Соединетите држави се подготвени да разговараат со Северна Кореја, но оти Пјонгјанг мора да дојде на преговарачката маса, подготвен да го промени курсот за своите нуклеарни и ракетни програми. We've said from the diplomatic side, we're ready to talk anytime North Korea would like to talk. And we're ready to have the first meeting without precondition. Let's just meet. And we can talk about the weather if you want. Тилерсон додаде дека војната опција против Северна Кореја во случај на немање дипломатско решение би значело негов личен неуспех. Соединетите држави ќе го зголемуваат притисокот се додека Северна Кореја во значителна мера не се посвети на диалог за својата спорна нуклеарна програма, изјави тој. Председателот Доналд Трамп неколкупати се закануваше на Северна Кореја со целосно уништување во случај да ги нападне Соединетите држави. Тоа не е патот по кој сакаме да одиме. Нашата улога во Стејт департментот е да создадеме алтернативен пат. Сакаме само Северна Кореја да направи добар избор, кој ќе значи крај на развојот на атомското оружје и почеток на диалог, наведе Тилерсон. Според него, ако владата на Ким Џонг Ун продолжи на сегашниот курс, ризикува да прејде границата зад која дипломатите веќе не ќе можат да направат ништо. Тој повтори дека Соединетите држави биле воено подготвени ако Северна Кореја направи, како што рече, погрешен избор.